бегаме од градов негде, јас со тебе тргам одма сегде. Сврти глобус, бирај нешто, со палми убаво и топло место. Сигурно ги препознавате овие стихови. Во 2007 година Владо Јаневски во дует со Тијана Дапчевиќ истата песна ја отпеа на српски јазик. Денес, официјално пред Седмата сила, во Елит Плаза, Јаневски ја промовираше македонската верзија на „Ајде води ме“. Зошто толку време за да ја слушнеме на мајчин јазик? Помина многу години од каде што приметив дека на радио многу мои песни се пуштаат, но нема оваа, а секогаш во репертоарот на еден пејач во дефицит се весели, брзи песни. Апсурдно е, ама полесно е да се направи балада него весела, брза песна, а да биде, да влезе во народот. Ајде, води ме, речи, оди ме и од бегиве ослободи ме. Ајде, води ме негде далечно, дали ова е љубов конечно? Ми требаше малце храброст оригиналниот текст да се нафатам и да го преправам македонски, затоа што сите го знаеа, ама мислам дека успеав и дека песната си дише нормално на македонски, е многу летна, афирмативно, љубовна, позитивна. Песната е само најава за ново пријателство помеѓу Владо Јаневски и Витаминка, кое ветува многу. Пријателство ќе трае цела година и се надеваме на вакви убави моменти, дека нема да биде само овој таков еден момент, дека ќе има повеќе убави моменти. Поддршка и од колегите од соседството. Odlično, odlično zvuči i mislim da će biti izuzetno uspešna pesma, možda čak i uspešnija nego na srpskom. Естрадните новинари со свој коментар за песната. Кога видов „Ајде води ме“, ми беше познат насловот и сфатив дека е тоа таа песна. Па не знам, убави ми се двете верзии. Онаа старата можеби поради Тијана, поради женски вокал. Јас сакам песни во кои што доминира женски вокал. Убави ми се и двете. Искрено, јас сум навикнат на српската верзија. Беше хит, остана хит, убава песна. Не звучи лошо на македонски. Искрено, мене ми се допаѓа песна и на македонски. Чаирскиот романтичар повторно актуелен со старо нов хит, погоден за топлото лето.